Долго очекуваното и со децении ветувано автопатско решение помеѓу Прилеп и Битола конечно станува реалност. И покрај низата потешкотии заради несредените технички работи долж трасата и немањето фронт за реална изведба во изминатиот период, а на чие што надминување интензивно се работеше во последниве неколку месеци, автопатот помеѓу овие два града веќе интензивно се гради. Наша голема благодарност за изградбата на овој пат преку кој ќе може брзо и безбедно да се стигне до саканата дестинација, а посебна благодарност до армијата и полицијата, кои што помагаат безбедно да се одвива сообраќајот за време на изградбата на патот. Се надевам дека таа соработка ќе остане таква сѐ до завршувањето на изградбата. Чест ми е што сум дел од оваа инвестиција и горда сум на постигнатите резултати кои и веќе стануваат видливи. Голема благодарност и до владата за соработката и поддршката. Во моментот има околу 6 километри фронт за работа. Ние сме сега еден чекор пред Бехтел-Јенка. Ако претходно Бехтел-Јенка чека поради тоа што не беше решена експропријацијата, не беше решено деминирањето, сега веќе тоа им е решено и така да веќе нема да плаќаме толку пенали, туку напротив, Бехтел-Јенка ќе треба да не прати нас. Овде околу 1300 катастарски парцели кои што треба вкупно да се бидат експроприрани, експроприрани се 850. Еден од главните проблеми е тука деминирањето. Значи, околу 500 хектари треба да се деминираат, деминирани се околу 400 хектари. Трасата се движи паралелно или по линија на постојниот магистрален пат Прилеп-Битола. Што нема да има село кое што нема да е поврзано со другата страна на автопатот, без разлика на која страна е селото, затоа што има бројни потпатници, надпатници, а исто така има и пет клучки кои што ќе ја значат спојување во градот Прилеп, во градот Битола и уште на три места по самиот коридор. Сум исклучително задоволен што можеме конечно на терен да ги видиме сите оние работи кои што во позадина се прават, меѓу кои е и процесот на деминирање, решавање на имотно-правни односи, експропријација, целата онаа логистика која што е вклучена за да овој проект добие конечно вистинско значење, а тоа е дека почнува на терен да се реализира. При денешниот увид во градежните работи на коридорот 10Д, односно на автопатот Прилеп-Битола, министерот Николовски најави и дека делницата на Плетвар за експресниот пат од Фариш до Прилеп делумно ќе остане, а делумно ќе замине во историјата. Но целосниот проект за оваа делница ќе биде јавно презентиран во март наредната година, посочи Николовски.